Македонци на Вардарски рид даваа скудни податоци. Така, Тукидид, опишувајќи го походот на тракискиот крал Ситалк во Македонија во 429 година пред нашата ера, вели дека Ситалк од пајонскиот град Добер тргнал во напад на македонските градови Идомене, Гортинија и Аталанта. Доктор Наде Проева, толкувајќи го овој податок и тргнувајќи од сознанијата за убикација на градовите Добер кај Валандово, Идомене на локалитетот Исар Марвинци и по откривањето на миоказот кој посочува дека Аталанта се наоѓа на патот Вија Игнација, го застапуваше гледиштето дека на локалитетот Вардарски рид се наоѓа градот Гортинија. Значи, провокација беше во текот на истражувањата да се открие името на градот. Секое второ прашање наменето до нас беше кој е тој град сега, дали е Аталанта или е Гортинија. Постоја тука различни верзии, постоја различни комбинации со соседната населба од исти карактер на Исарот во Марвинци, каде што главно се истражуваат некрополите. Нема во оваа мера архитектура и податоци за населбинскиот живот, меѓутоа откриен е натпис на Марвинци, кај што се спомнува градот Добер, се спомнува градот Идомене, па така се претпоставуваше дека еве ова би требало да биде Аталанта. Е, што се случи тука со нашите истражувања во тој поглед? Ние откривме една плоча со натпис во еден од објектите од четвртиот слој, што значи тоа му доаѓа од третиот век пред нашата ера. Секундарно употребена плоча во еден од зидовите со натпис во четири реда, од кој првиот ред, во првиот ред се спомнува Ртинија. Ртинија, недостасуваат првите две букви, таму е плочата исечена и можете да претпоставите всушност за кое име се крие во тој камен натпис. Покрај откриениот град, на локалитетот се откриени и остатоци на повеќе населби, така да може да се согледа генезата на развитокот на локалитетот од крајот на бронзеното време се до римскиот период, кога престанува животот во Гортинија, констатира доктор Митревски. Станува збор за континуиран културно-историски развој и живот на овој локалитет од праисторијата па се до антиката. Историски е посведочено дека на Вардарски рид живеело македонско население, кое културно изникнало од домашните културни вредности, чиј дострел е највисок во античката култура. Имаме првпат ситуација на комплетно истражена површина, преку која може да се види комплетниот културно-историски развиток и, ако сакате, генезата на тоа што на крај ни се јавува во форма на старомакедонски град, историски посведочен во изворите. Тоа што го имаме како остатоци во оваа фаза се остатоците од петтиот град. Значи, на овој простор се откриени остатоци од шест градови, еден врз друг. Ние ги одбравме остатоците од петтиот град, значи градот од петтиот и четвртиот век пред нашата ера, да бидат презентирани на овој простор. Последниот град, шестиот град, предримскиот град или градот поврзан со монетоковањето и дистрибуцијата на монети од македонските кралеви после Александар Трети, значи по ред наназад после него до доаѓањето на римјаните, остатоците од тој град ќе бидат презентирани во другиот сектор на врвот од брдото. И таа е концепцијата до која се држиме и која на крај ќе биде ставена во туристичка експлоатација. Според неподвижните наоди, Гортинија бил економски развиен и голем град. Така на неговата јужна тераса откриени се остатоци на цел мал трговски центар. Тој датира од третиот до вториот век пред нашата ера и на овој дел од градот се наоѓал трговско-индустриски кварт, констатира доктор Драги Митревски. Значи, тука имаме остатоци сѐ уште од помладата населба, тоа се овие зидови од кал и камен, кои ќе бидат кренати, за да под нив излезе еден репрезентативен јавен објект од четврти век, значи со откриени монети од Филип Втори на подовите од малтер, малтерни подови, значи многу рана појава на малтерни подови, во еден луксузен објект кој можете само да го наслутите преку овие ѕидови од делкани камени блокови кои биле обложени со еден вид малтер и боени. Во оваа површина го имаме во фаза на рушењето на покривните керамиди, тука го имаме во ниво во фаза на подно ниво од малтер. Понатака, во другата просторија е исто така во ниво на под, така што веќе и во оваа фаза гледате две, три простории во северниот негов дел, кои наговестуваат објект кој можел да служи во трговски цели, еден вид мал трговски центар или објект познат како стоа во античкото време. На акрополата од Гортинија досега е откриен дел од јавниот дел на градот. Тој е комплекс од простории со разна намена, датирани во третиот до вториот век пред нашата ера. Значи, можеме да заклучиме за постоење на еден стамбен дел од градот, за еден индустриско-трговски дел од градот и еден јавен дел од градот на самиот врв од брдото или на горниот град или на Акрополата, каде што ги имаме сочувано, за разлика од тука, остатоците од најмладиот град, значи таму ќе бидат презентирани остатоците од градот од третиот и вториот век пред нашата ера, каде што ќе може да се види еден комплекс со простори во кои се откриени големи садови за складирање на храна, за чување на намирници, еден вид на централна економија и сето тоа ќе биде презентирано на соодветен начин да може да се стави во туристичка функција. Значи, ќе бидат направени копии од тие садови, ќе биде архитектурата подкрената до неопходното ниво за да може да се гледа и да се ползува и сето тоа ќе биде поврзано со внатрешниот бедем од градот, значи со уште еден објект репрезентативен кој ќе биде презентиран од истата таа населба, значи бедемот што ја заградувал таа населба горе, што ја заградувал Акрополата и која завршува на најистурениот дел со една квадратна кула, една кула која ние ја откривме во височини од 5 метра, а вие сега можете да ја видите во нејзините темели, затоа што повторно е поврзана со оние несреќни настани со изградбата на автопатот и беше на необјаснив начин беше срушена преку ноќ, иако немаше никаква потреба да се чепка во неа. Всушност, 27% од Гортини е уништено со непромисленото одобрение за изградба на автопатот кон грчката граница. Од она што можеше да се спаси и истражи пред багерите и нашата глупост да го срамни овој дел од градот, беа исклучително значени наоди, кои дел се во музеј, подвижните, а останатите неподвижните се само во фото и видеодокументација. Благодарејќи на напорите на Македонската телевизија, која повеќе пати говореше за овој проблем, денес можеме да видиме како изгледал овој дел од Гортинија. А беше откриен дел од градот во кој живеел народот, оној истиот кој со Александар Трети Македонски го освои тогашниот свет, се до Индија. За нивниот висок дострел во културата говорат наодите како што се плоштадот со фонтана, раскошните живеалишта со богати подвижни наоди, две совршено сочувани кади, единствени такви откриени во Македонија, и други.